Пакетот закони за кои што ќе дебатираме во овој нареден период, всушност ги опфаќаат социјално загрозените лица. Работниците кои примаат минимална плата, стечајните работници, ги опфаќаат сите оние граѓани кои очекуваат повторно воведување на ефтина дневна и викенд тарифа на струјата, кои очекуваат укинување на радиодифузната такса и така натаму. Од тие причини, очекувам дека за овие проекти поддршка ќе дадат не само пратениците од парламентарното мнозинство, туку и пратениците од опозицијските ВМРО-ДПМН и БЕС. Во тој контекст, вчера и денеска, побарав поддршка за конкретно овие три закони од сите парламентарни групи. Значи, популярно наречените закон за минимална плата, закон за стечајните работници и законот за укинување на радиодифузната такса, побарав да ги донесеме во скратена постапка како предлог од група пратеници. Односно, да бидам по-конкретен, како предлог од координаторите на пратеничките групи.